Качување, спуштање по карпи и теренски вежби, 100-километарски марш, спуштање со јаже од мост, совладување на фортификациски препреки, се само дел од активностите што кандидатите на селективниот курс треба да ги совладаат ако сакаат да бидат дел од елитните армиски единици. Под будното око на инструкторите треба да се совлада стравот, но и да се покаже физичката кондиција. Во досегашните 12 дена од предвидените 24, 191 кандидат, меѓу кои 14 девојки, претходно ги поминаа општите и психофизичките проверки. На терен се оценуваат и тимската работа и лидерството. Нема поштеда за никого. Министерот Јолевски, спуштајќи се со јаже од 30 метри височина и самиот, како што рече, сакал да се присети на деновите кога бил дел од специјалните единици во поранешна ЈНА. Линија 1, спремен за спуштање! Ајде, опа, супер, браво. Окей. Готово, тоа е тоа. Ајде. Раката позади десна. Низ селективниот курс од 24 дена се бараат најдобрите и најиздржливите кандидати. На конкурсот се пријавија околу 1000 кандидати, останаа 191. За 10 дена ќе бидат избрани најдобрите 125 припадници на армијата кои ќе добијат вработување како професионални војници. Секој кандидат има свој број. На курсот нема име и презима, а инструкторите се менуваат на секој 20 дена, за да нема евентуална пристрасност. Условите и препреките што се поставени се блиску до реалните што би ги очекувале во борбени дејствија, секако водејќи сметка за нивната безбедност. Јолевски и генерал Котески се задоволни од нивната подготвеност. Целта ми е, од кога станав како министер, специјалните единици на армијата Република Македонија да ги дигнеме, те се одлични, ми да дигнеме уште повисоко ниво. Едни од чекорите што ги направивме, например, веќе од пред 2 месеца имаме 4 офицери и 4 подофицери од специјалните единици кои што работат со питомците во Војната академија, со цел да ги спреми уште подобро војнички. Јас сум задоволен, остануваат уште 10 дена и сметам дека најуспешните ќе останат и ќе бидат примени во армијата на Република Македонија. Кон крајот на октомври пак има уште еден оглас за прием на нови 125 професионални војници. Три пати удар во ова звонче значи дека кандидатот самоиницијативно се откажува од селективниот курс. Вашиот репортер пак овдека го завршува прилогот.